Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Сите 11 основни училишта во општина Газибава се при крај со подготовките за почеток на новата учебна година. Се подготвуваме за одржување на два модели, онлайн или физичко присуство. Електронските платформи за електронско учење се веќе готови, истите се прикачуваат на веб страниците од училиштата. Подготовките за физичкото присуство се исто така во завршна фаза. Ова можам да го заклучам по извршениот увид во сите 11 основни училишта во нашата општина. Преку заеднички насоки, препораки и совети, направивме добра стратегија со мојот тим, директорите и експертите од оваа област, кои ќе дејствуваат од 1 септември. Без разлика на моделот на наставата, со една единствена цел, безбеден почеток на учебната година. Од понеделник ќе бидат готови протоколите за сите основни училишта, одделно, кои ќе бидат презентирани на родителите. Дополнително на ова, секој училиште веќе има посебен план за дезинфекција и шема за движење низ училиштето. Покрај ова, направивме увид и во градежните работи и во секое училиште. Веќе се во завршна фаза. За нас, наставниците, во квалитетен образовен процес и подобри услови за учениците се вложување во квалитетната иднина. Ние ги преземавме сите неопходни мерки за заштита на учениците, но тука најголема поддршка ни треба од родителите. Секој од вас е потребно да разговара со своето дете и да го подготви за новата состојба во која би се одржувала наставата. Иднината и безбедноста на младите генерации за мене се најважни. Затоа сите треба да дадеме сѐ од себе за да имаме безбеден образовен процес.